Веќе подолг период со градежна механизација се работи на патниот правец Македонска Каменица – Саса. Во првата фаза беше неопходно да се отстрани дел од стариот асфалтен слој и подготовка на мостовите кои што ги има долж делницата. Веќе од денес може да се забележи пареата од вајакот кој поминува врз новата асфалтна подлога, која што почна да се асфалтира од денес, првата делница од регионалниот пат. Многу битна транспортна делница што многу значи за оваа рударска општина. Токму овој пат се користи за пристигнување на многуте вработени рудари од Каменица и околните општини, транспортот на самата рудна суровина до следната дестинација, но и за локалните жители од селото Саса, кои ќе имаат подобра поврзаност со градот и нема да стравуваат дали ќе наиде камион од спротивна насока и ќе може ли да се разминат, бидејќи според новиот проект, ширината на овој патен правец е поголема од онаа што беше претходно.